Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности е проект кој што со години континуирано се имплементира во нашава земја од страна на општинските организации на Црвен крст. Главна цел на проектот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаимното разбирање, толеранцијата и културата на дијалог, како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот, преку принципите и вредностите на Црвениот крст. Втората работилница од ПХВ проектот се одржа во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности е национална програма која се имплементира веќе 20 години на територијата на Република Македонија. Програмата опфаќа обука на околу 1000 младинци во општинските организации кои аплицираат за учество во ЦК ПХВ циклусот. Младинците поминуваат три обуки, од кои првата е општа за дисеминација, втората обука која одржуваме денес во Средното училиште Љупчо Сантов во Кочани се однесува на начинот на изработка на мали проекти, откривање на целните групи, детектирање на нивни потреби и потребите на заедницата, и третата обука се однесува на документација на малите проекти. Младинците кои денеска ќе ја поминат обуката во Кочани, всушност ќе можат да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата. Самите цели на програмата всушност е младински активизам, активен пристап кон животот, како и промена на дневната рутина на младите лица. После оваа обука, младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса. Поддржани од нивните дисеминатори, тие почнуваат да ги реализираат своите мали проекти, во просек по 10 мали проекти по циклус, за помош на локалните заедници во кои живеат.